Без тие два извора, ние ни на сон не можевме да издржиме со собствени сили, како што сега би можеле да издржиме. Прво го решававме со нивна помош буџетскиот дефицит. За да може да функционира државата, нам ни требаше покривање на буџетски дефицит. Немавме ни начин како да го покриваме, а и немавме услови да земаме кредити, бидејќи не бевме солвентни да можем да ги враќаме. Соединетите американски држави веќе 91 година, претходно они имат формулирана една концепција да ги поддржат балканските, новите балкански демократии. А 1991 година со референдумот во Македонија веднаш беше испратен еден помлад дипломат од амбасадата во Софија, тогаш таму тој работел, дојде овде да ги извиди работите и веднаш Соединетите американски држави на одреден начин дадоа на знаење на сите да не се мешат во внатрешните работи на нашите соседи, да не се мешат во внатрешните работи на Република Македонија. Европската унија има интерес за да завладее мир во Европа и да биде траен мирот, има интерес да се проширува и да ги вклучува земјите како што се сега и земјите од Западен Балкан. А тие земји имат интерес за да можат да застанат на нозе и да имат силна вака потпора во една таква групација која фактички и покрај сите тешкоти и против сите проблеми кои ги има, тоа е економски најјака групација сега во светот.